30 на спасители на Црвениот крст и ова лето ќе се грижат за безбедноста на капачите на плажите покрај Охридското езеро. На веќе постечките ќе им се приклучат оние кои неодамна ја завршија потребната обука за да ја работат ова работа, иако критериумите за да се биде спасител не се нималку лесни. Гласот на Америка присуствуваше на последниот ден од обуката, каде останаа само најподготвените. Значи, за да стане спасител, треба да биде физички и психички здрав, физички многу подготвен, затоа што станува збор за отворена вода, каде што не е базен, еден правал кај што можеме да реагираме многу лесно. Тука е отворена вода, каде што најчесто сите збиднувања се случуваат во длабокото. И затоа дел од тие кандидати се откажаа. Идните спасители поменуваат низ најразлични вежби кои се повеќе од ригорозни. На почеток од тоа се 100 метри пливање и 15 метри нуркање, кои еден кандидат мора да ги помене за да продолжи понатаму, додека обуката завршува со вадење на давеник од езерското дно. Но ние тие спасители ги спремаме во целост да бидат физички и психички спремни и за активен и за пасивен давеник. Оти сепак не е едно вие да извадите тело кое што е веќе на езерото, кое што е во безсознание, кое што е многу потешко да се извади, потоа имате излекување на обала, реанимација, прва помош, болница, значи имате тука еден цел ланец кој што мора да се изучи, мора да се научи како треба и мора правилно да се постапи за време на интервенирање. 17 годишниот Давид Бојаровски успешно го помина неколкудневниот курс. Вели одговорноста ќе биде голема, ќе се грижи за безбедноста на градскиот базен во Охрид. И се одлучив да дојдам на обука, заш сакам да имам сертификат. Најинтересно ми беше нуркање, ваѓање на давеник под вода. Многу голема одговорност и малку замислен сум за тоа, ама ќе гледам одговорноста да исполнета. Второ лето ќе биде распределен на некои од плажите во Охрид и Арсени Ѓорчевски. Има доста голем број на интервенции во ден, 10-11, не е во вода. Интервенции се сметаат и копнените интервенции за пружење на прва помош. Ротираме по потреба како на која плажа треби. Само минатото лето спасителите на Охридското крајбрежје имале 1100 најразлични интервенции, од кои 20 на навадење давеници од езерските води, но благодарение на нив ниту еден случај не завршил фатално. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.